Два часа зад затворени врати разговарале рускиот председател Владимир Путин и севернокорејскиот лидер Ким Јонг Ун. Нивната прва средба се случи на островот Руски во близина на пристанишниот град Владивосток, на далечниот исток од Русија. По состанокот во четири очи, двајцата лидери се заложија за поблиски врски. Поговорили, разумеется, и о ситуации на Корейском полуострове. Обменялись мнениями о том, как и что нужно сделать для того, чтобы ситуация имела хорошие перспективы на улучшение. И севернокорејскиот лидер потврди дека ситуацијата на Корејскиот полуостров предизвикува најголема загриженост на глобалната политичка агенда. Северна и Јужна Кореја се обидуваат официјално да се стави крај на војната состојба, но за светот таа се уште трае, бидејќи Корејската војна никогаш не завршила. Иване, урига Русија бамунан гон, узон Путин детонјонга кава, чикчоб маназо, соро угенел кјованаго, цим сезанји квансим чогуро понон, 서민 관심사로 되고 있는 조선반도와 그 지역 정세에 대해서 서로 의견을 교환하고 또 앞으로 전략적으로 이 지역 정세와 안정을 도모하고 공동으로 정세를 관리해 나가는 데서 나서는 문제들에 대해서 심도 있는 의견을 나누고 또 우리 두 전통적인 두 나라 관계를 보다 새세기 요구에 맞게 더 건전하고 발전적으로 키워나가는 데서 나서는 그런 문제들을 교환하자는 데 목적이 있습니다. Северна Кореја во моментов бара нов сојузник по неуспешниот самит во февруари со американскиот председател Доналд Трамп. Москва и Пјонгјанг традиционално имаат добри односи, а Русија сака да покаже дека е главен играч во Корејскиот полуостров. Путин нестрпливо чекаше да се сретне со севернокорејскиот лидер, но покрај средбите Трамп-Ким, Кремљ некако беше ставен настрана. Русија исто како и Америка и Кина не е многу среќна Северна Кореја да биде нуклеарна држава. Вашингтон бара од Пјонгјанг да се откаже од своето нуклеарно оружје, додека Северна Кореја бара да и се укинат меѓународните санкции кои ја притискаат незината економија. Но средбите со Трамп не му донесоа многу резултати на Ким Јонг Ун, а напнатоста продолжува. Па така Северна Кореја побара американскиот државен секретар Майк Помпео повеќе да не учествува како главен преговарач и да биде заменет со, како што истакна, некој позрел.